Конечно, по многу години, Маџер Мало ќе добие улица каква што доликува. Купната должина е приближно 250 метри и целокупната ширина е околу 14 метри, односно 4 коловозни ленти, со што ќе се зголеми проточноста на оваа улица, ќе се тротуарите ќе бидат со ширина 2,25 метри, а ќе има и простор и за велосипедисти и за пешаци. Фекалната канализација е во должина од 650 метри со приклучок и изведба во соседната општина Аеродром. Ќе се изгради нова атмосферска канализација за која што ќе ги зафаќа атмосферските води и со ова ќе биде решен проблемот со поплавувањето на површините на улиците.